Vedle něj stojí eurokomisařka pro vnitřní věci Ylva Johansson. Vedle ní ministr vnitřních věcí Republiky Severní Makedonie Oliver Spasovský. A jako další zástupce vedoucího sekretariátu Rady pro migraci, krajiny a diasporu v zahraničí spadající pod parlament Kyrgyzstánu Ulan Nogojbajev. A nyní prosím pana ministra o jeho slovo. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. My jsme dnes zahájili dvoudenní strategickou konferenci, ministerskou konferenci. Je to jedna z těch vůbec nejdůležitějších, největších akcí českého předsednictví a tématem je migrace. V rámci Ministerstva vnitra je to vůbec ta největší akce, kterou pořádáme s účastí téměř 50 zástupců různých států a го организирава и учествува скоро од 50 на земји представници и согласно бројката јасно е дека ова не само што ги засега земјите од ЕУ, туку Прашкиот процес е меѓувладин диалог на ЕУ заедно со нивните партнери и соседи во источна и југоисточна, покрива партнерство со Европа, Западен Балкан, Источна Европа и понатаму. Во 2009 овде во Прага го започнавме овој диалог кој ни дозволува да се справиме во поширок контекст клучните предизвици. И како што знаете, има огромен број на предизвици кои глобално не засегаат, како и во Европа. Клучниот дел на денешната конференција беше усвојувањето на заедничката декларација и акцискиот план на Прашки процес за 2023-2027. Прво, овие документи дозволуваат Прашкиот процес да го продолжи својот мандат во годините што следат, да ја продлабочи соработката и ги рефлектираат нашите намери во соработката за земјите што се дел од Прашки процес, како и најновите трендови кои не се само присутни во Европа, туку и на глобално ниво. Оваа конференција беше последователна по многу меѓувладини состаноци за преговори и високи представници. Ние успеавме да ги уцениме кои се важните механизми и алатки за понатамашна соработка, како и јакнење на капацитетите и дополнителни начини за соработка. Пред нас стојат години на имплементација на овие резултати, кој е еден многу амбициозен план на Прашки процес. Многу сме среќни и ги им се заблагодаруваме на нашите представници кои започнаа во 2009 да го успеат да го спроведат не само и на формално, туку и вистински во вистинско време да ги спроведат овие приоритети. Овој состанок, оваа конференција докажува и ние сме среќни за тоа дека европските земји и земјите членки се уште вољни да учествуваат во работата на Прашкиот процес. После 13 години историја, ние имаме големи предизвици кои ни предстојат, како што е украинската миграцијска криза, што е еден од најголемите предизвици кои Европа ги има видено од Втората светска војна. И во одредена точка
ќе треба да си се пофалиме, бидејќи е тешко да се справиме со оваа миграцијска криза, која се уште не е завршена, а Европа беше доста успешна. Затоа мора да им се заблагодариме на сите земји членки и на европските институции, Европската комисија, Европскиот парламент, бидејќи видовме дека Европската Унија во овие тешки времења покажа способност да делува многу брзо. Имаме и започнато еден проект, односно директива која е усвоена за привремена заштита и е продолжен нејзиниот мандат до 2024 за луѓе кои бегаат од места на воен конфликт, но ова не е крајот и затоа сме среќни што земјите од Западен Балкан исто така учествуваат во Прашки процес. Треба да ги разговараме тековните миграцијски предизвици, како што се миграцијските текови, кои влагаат од сите места низ Европа, како и нашиот регион, мислејќи на Централна Европа. Имаме прилика да видиме и други закани, како што е Авганистан со преземањето на талибанската влада, хуманитарната криза која се уште е присутна во некои земји, дополнителни миграцијски кризи кои се поврзани со климатски промени и други настани кои се случуваат на светско ниво. Затоа треба да соработуваме и е позитивно тоа што може да видиме дека земјите се комбинираат во групи како што се Прашки процес со цел сеопфатно да одговорат на предизвиците. Иако ова се разликува зависно од секоја геополитичка позиција на земјите, јас уште еднаш би сакал да им се заблагодарам на сите учесници и на оваа конференција која што досега беше многу успешна и се надевам дека имавме една убава и плодна дискусија денес. Ви благодарам. Дозволете ми добро. Process. And I think we had a very successful discussions today, very constructive, very interesting, on a very, very good dialogue on migration. Can I also congratulate you for the endorsement? Part, of course, I would like to aspects. First, of course, the war in Ukraine. As we are speaking, we can see that bombs are falling and there is really a very dangerous situation affecting Ukrainian civilians. But we can also see the failures of the Russian army, and we know that the sanctions hurt badly. So that means that we are also very successful in our unity, in our strong actions towards Putin and in support of Ukraine. And what from the European Union side, we will continue to stand together, to stand united against Putin and to support Ukraine as long as it takes. As already mentioned, we managed to activate, on my proposal, the Temporary Protection Directive. And I agree, I would like to echo Minister Rakushan that we should be proud of ourselves, what we are doing. We are now giving protection to 4.3 million Ukrainians under this temporary protection. And just to mention one example, 670,000 Ukrainian children are right now going to schools in EU member states. And I think this is something to be proud of. We are also supporting, of course, the recovery and reconstruction of Ukraine. Tomorrow there will be this Berlin Ukrainian Recovery Conference will take place that will further develop these aspects. We also discussed today the migration challenges along the Western Balkan route. We have seen into the EU 3 times more irregular arrivals through this route this year compared to last year, 10 times more
compared to 2019. So this is really a challenge. This has been discussed earlier in the Council under the leadership of Minister Ratkushan, but also in the Berlin process last week. And from the Commission side, we have launched 4 pillars to work together with our Western Balkan partners on. And first is the alignment of the visa policy. It's necessary that we curb this development with some people abusing the visa-free regime to some Western Balkan partners to enter, and we can see now a high number of Indians, Burundis, Cubans that are applying for asylum in EU member states, and this has to be addressed. And I'm very thankful that Serbia have already decided to align the visa policy with the EU policy when it comes to Tunisia and Burundi. I would like to see, and I expect to see more on this line. Second, we need to support Frontex in the Western Balkan partners, and we already have 300 men and women supporting our partners at the borders. We will launch tomorrow the proposal to renegotiate the existing agreements so that we will be able to deploy Frontex personnel also in the internal Western Balkan borders. And on Wednesday, I will go to Skopje together with Oliver, so then we will sign the status agreement for Frontex between the EU and North Macedonia, and that I think will be a very important step. Third, we need to increase our support when it comes to return and readmission, support our Western Balkan partners in this. And fourth, to intensify our support and our work when it comes to fight the smugglers. And I hope that next week that we could endorse and start and launch a new anti-smuggling operational partnership with our Western Balkan partners. Thank you. Tak děkuji paní eurokomisařce pro vnitřní věci Ylvi Johansson a v tuto chvíli prosím a předávám slovo ministru vnitřních věcí Republiky Severní Makedonie Oliveru Spasovskimu. Благодарам, почитувана еврокомесарке за внатрешни работи Йохансон, почитуван заменик премиер и министр за внатрешни Ракушан, почитуван заменик председател на собрание на Киргизстан Рахман, почитувани представници на медиумите. Напред сакам да се заблагодарам во мое лично име и во име на Министерството за внатрешни работи на Северна Македонија за поканата да учествувам на 4-та Министерска конференција во рамки на Прашкиот процес, да ги пренесам моите искрени честитки за самата организација и за успешната реализација на оваа конференција. Како министер за внатрешни работи на Република Северна Македонија, земја која е дел од балканската рута и која од почетокот на миграцијската криза беше и останува транзит земја, но не и земја на потекло или земја како крајна дестинација, би сакал да истакнам дека соработката и активностите реализирани во рамки на Прашкиот процес, па и на сите процеси и платформи за управување со миграцијата, за нас се од огромно значење. Токму затоа остануваме посветени на спроведувањето на воспоставената соработка, со цврста определба и за реализација на новиот акцијски план на Прашкиот процес за периодот 2023-2027 година. Морам да нагласам дека овој акцијски план во голема мерка се совпаѓа и со приоритетите на Министерството за внатрешни работи на Северна Македонија во областите кои се однесуваат на управувањето со миграцијата, спречување и сузбивање на илегалната миграција, трговијата со луѓе, враќање и реадмисија, зајакнување на системот на азил и меѓународна заштита. Би сакал во оваа прилика уште еднаш да ја потврдам посветеноста на МВР на Република Северна Македонија за зајакнување на соработката и постигнување одржливо партнерство за ефикасно справување со предизвиците кои што ги носи миграцијата, но и да ја истакнам улогата која миграцијските партнерства, како што е Прашкиот процес, а пред се со агенциите на Европската Унија, ја имаат во достигнувањето на такво одржливо партнерство. Задоволство ми исто така да кажам дека ќе го подпишеме договорот со Frontex, со почитуваната еврокомесарка Јохансон во среда.
Со овој договор ќе овозможиме подобра заштита на границите, брзо распределување на персонал и на опрема на Frontex или на странски полициски службеници на критичните точки на границите, а во случај на ненадејно, брзо влошување на состојбата ќе обезбедиме можности за сигурна, континуирана размена на информации и податоци, вклучувајќи оперативни сознанија, разузнавачки податоци, продукти од видео и воздушен надзор, сателитски снимки и така натаму. Распоредувањето на персонал на Frontex ќе уследи по повеќегодишна реализација на заедничка операција на јужната граница на Република Северна Македонија, во рамки на која странски полициски службеници од повеќе европски земји, наши партнери, работеа на зачувување на границите и на безбедноста на македонските граѓани, а со тоа и зачувување на границите на безбедноста на државјаните на Европската Унија. Утринава непосредно пред почетокот на Министерската конференција имав заедничка средба со мојот чешки колега господинот Ракушан, на која што изразив мојата благодарност за поддршката и помошта што Министерството за внатрешни работи на Чешката република од самиот почеток на миграцијската криза ја дава во управување со миграциите и која што не изостана ниту за време на ковид кризата. Посебно ги истакнав професионализмот и искуството кои чешките полициски службеници несебично ги споделуваат со македонските колеги. Изразувам огромна почит уште еднаш и поддршка и благодарност на чешката влада и Министерството за внатрешни работи. Исто така упатив и покана за посета на министерот Ракушан на Северна Македонија во рамки на Министерската конференција за одржливо миграцијско управување на Западен Балкан во Скопје, што ќе се одржи на 15 и 16. Уште еднаш сакам да се заблагодарам и да честитам за одличната организација на ова конференција и се надевам дека Прашкиот процес ќе даде дополнителни позитивни ефекти во справувањето со миграцијската криза. Благодарам. Tak děkuji ministru vnitřních věcí Republiky Severní Makedonie Oliveru Spasovskému a nyní prosím zástupce vedoucího sekretariátu Rady pro migraci krajiny. Сега даваме збор на Киргизстан. The European Union, Prague process, and the whole family of the Prague process. We work hard. Last year, this year, we had meetings online and face-to-face, so the documents are ready and adopted. Every single paragraph in these documents matches the roadmap that Kyrgyzstan has, and I would like to say a few words about today's meeting and discussions. Yes, the whole day we discussed the issues around the Ukraine. It is timely dependent, it is a tragedy, but let me emphasize that Kyrgyzstan has a common history with both sides of the conflict, with Russian Federation, with Ukraine as well. And from the first days of this war, the president of the country, Minister of Foreign Affairs, took the neutral position. And this is actually one of the main reasons that both Ukraine and Russia, our friends and our partners, in the past, in the present, and in the future. But Kyrgyzstan, being one of the countries of the Central Asian and having the conflict with a neighbor, with Tajikistan. As you probably know, recently we had the full-scale military conflict with our neighbors. Always thinking about the UN Charter and the sovereign right of the sovereign country to defend its territory. So we respect UN Charter and international law. So there must be no doubt that we stand for integrity of the states. The conflict that I would like to stop a bit, because today we discussed the conflict in Ukraine,
we discussed Afghanistan and Pakistan, but when we talk about the Afghanistan, Pakistan, and Eastern region, we shouldn't forget about Central Asia. Ladies and gentlemen, I represent Central Asia. I'm from Kyrgyzstan. And for the past 2 years, we have these military conflicts. And the last conflict was full-scale war. Yes, 4 days. But within 4 days, people died. 10th of the Kyrgyz and Tajik citizens died. Hundreds are wounded. And 100,000 are IDPs. We have IDPs, like just in Kyrgyzstan, 140,000 people displaced. So we shouldn't forget about Fergana Valley when we talk about Central Asia. Whatever happens in East will definitely reflect the West. So, using this opportunity, I would like to address to our friends and partners. Please, don't forget about Central Asia and Fergana Valley. Fergana Valley is too close to Afghanistan. Last year, the whole world was talking about Afghanistan. This year, the whole world talking about Ukraine. But we are the country that was impacted by all of these conflicts. And we are the country that heavily depend on labor migrants remittances. Try to be short. So the conference, the meeting that we had today was productive. The meeting that we have today is a good dialogue platform. And the Prague process itself helps countries like Kyrgyzstan to overcome the challenges that we face today. Thanks a lot.